Наместо зад затворени врати, снимката од посебните истражни мерки за случајот поткуп, во кој обвинет е премиерот Заев, ќе се разгледува како доказ пред јавноста. Вака одлучи Скопскиот кривичен суд на барање на Заев, иако надлежниот обвинител сметаше дека снимката која е доказ не смее јавно да се покажува, бидејќи станува збор за посебна истражна мерка. Во случајот поткуп Заев, како поранешен градоначалник на Струмица, е обвинет за барање поткуп во висина од 200.000 евра од струмички бизнисмен. Дел од видеото беше објавено на YouTube, но одбраната на Заев и денеска потврди дека тоа јавно објавување на дел од истражни мерки имало за цел политичка егзекуција на Заев. Актуелниот премиер пак смета дека монтираниот дел од снимката влијаел на неговата чест, поради што смета дека со објавувањето на целата снимка ќе се даде сосема поинакво значење на случајот. Видеоснимката која влијаеше многу на мојата чест, угледот и на приватноста, да биде јавно презентирана од причина што се гледа дека на два пати е пресечена, токму во моментите каде впечатокот е целосно различен од тоа што е прикажано во јавноста, рече Заев по денешното рочиште. Случајот поткуп МВР и Обвинителството за организиран криминал го објавија вечерта на 10 март 2015 година, неполн час пред СДСМ во Универзална сала да го објави осмиот сет од така наречените бомби. ВМРО-ДПМНЕ оттогаш тврди дека случајот е доказ за корупцијата на Заев, додека тој тврдеше дека е наместен од бизнисмен кој сакал да донира за црква, а се плашел од ВМРО-ДПМНЕ.